Добар ден. Во Кавадарци денеска сме на посета на Еко Груп ОЦП во сопственост на госпоѓа Аница Андреева, релативно млада компанија која своите почетоци ги има во 2017 година, но која преку нејзиниот паметен бизнис пристап и усвојувањето на најсовремените деловни практики успева да ги усвои меѓународните пазари. Се радувам на вакви убави бизнис приказни кои претставуваат инспирација и мотив за сите жени претприемачи во нашата земја. Компанијата се бави со преработка и конзервирање на овошје и зеленчук, вегански и сертифицирани органски според регулативата на Европска Унија. Со високо ниво на додадена вредност од палета од над 70 уникатни органски производи. Токму затоа производите на Еко Груп ОЦП денес може да се најдат на пазарите во Бугарија, Црна Гора, Хрватска и Швајцарија. Суровините во поголем дел се од македонско потекло, со што оваа компанија обезбедува поддршка и за домашните производители, што пак доведува до поголеми можности за работа, зголемен приход и постабилна економска средина. Компанијата која е во моето портфолио на инвестиции во 2021 година започна петгодишен инвестициски циклус во делот на поддршка за пораст на капитални инвестиции и приходи и поддршка за зголемување на конкурентност на пазарот. Пазарот на органска храна рапидно се шири во последните години и се очекува да продолжи да расте во наредните години. Инвестирањето во органски прехранбени производи може да обезбеди можност за инвеститорите да имаат корист од овој тренд и секако за нашите граѓани нови можности за вработување, секако и поквалитетен живот. Преку понатамошно развивање на производството и преработката на здрави, еколошки чисти конзервни производи од овошје и зеленчук, компанијата ќе даде навистина еден позитивен импулс на локалниот економски развој, што за граѓаните на Кавадарци ќе значи креирање на нови работни места, повисоки плати и повисок животен стандард. Благодарам. Како даночна управа го градиме партнерскиот однос со компаниите, таква и Еко Груп заедно со вицепремиерот Битики. Денеска сме во посета на три компании, три дисциплинирани даночни обврзници, со мене и заменик директорот на Управата за јавни приходи. Слушнавме навистина многу успешни, убави приказни, така да продолжат и во иднина. Даваме ветер во грб на сите оние кои што ги почитуваат законските одредби од една страна, од друга страна допринесуваат за развој на домашното производство, овозможуваат развој на сѐ она што значи полнење на буџетот. Така ќе продолжиме и во иднина со посета, давање шанса и промоција на сите вакви компании кои што навистина се одликуваат со посебни резултати и успеси. Па, за нас како компанија, поготово во овие кризни, нели, периоди, итекако значи. Значи, секоја помош за една компанија значи многу и е добредојдена во секоја, поготово инвестиција, во планот за напредок, во можноста за развој на нови производни технологии, нови производи, така да без, нели, помош тешко би одел развојот во иднина и сега и во иднина на нови производи и технолошки процеси.